Jednaš se umira. I za mene nema ništo posvetlo od smrta vo svoj otroden kraj. Zato što slobodata i bez mene ke izgre, zašto ja saka celiot narod, ja saka i malo i golemo, kako što se saka lebot i vodata. Многу малку досега се има пишувано за животот и дејноста на Пере Тошев. И тој самиот малку зборувал и пишувал за себе, но тоа никако не го прави помалку значајно неговото дело, ниту помалку светол неговиот лик. Напротив, иако нашата историографија му посветила најмалку внимание, останува неоспорниот факт дека Пере Тошев е еден од основоположниците на тајната македонско-одринска револуционерна организација и повеќегодишен член на нејзиниот централен комитет во Солун. Пере Тошев целиот свој живот ќе го посвети над моро, ќе ги осмислува и трасира патиштата на нејзиниот од. Ќе ја брани од секакви надворешни влијанија и пречки. Остро ќе се бори за воведување на принципи и норми на демократскиот централизам во механизмот на сите нејзини тела и ќе изработи за таа цел еден обширен правилник за нејзиното раководење. Пере Тошев е роден во Прилеп во 1865 година, каде го поминал и своето детство. Уште како млад во неговата свест, длабоко се засекоа настани кои предизвикаа немир и омраза кон турската неправична управа. Кои беа настаните кои кај младиот Пере Тошев го пробудија чувството на незадоволство, обесправеност и револт? Како прво беше затворен и осуден неговиот зет за постарата сестра Попа Врамија, а вујко му беше убиен од турците, затоа што беше вмешан во првите револуционерни раздвижувања во Прилеп, кои пак се појавиле како последица на притисоците и зулумите од турците врз македонското население. Имено, развиеното прилепско занаетчиство поради конкуренцијата на внесувачите од европските производи и полуфабрикати заслабна. Разлабавената турска власт во целата империја и по-конкретно во Прилеп им даде можност на разни муслимански насилници од типот на Чучук Сулейман, Квачка и други да се засилат и неконтролирано да вршат насилство над прилепските селани и граѓани. Се создаде завера од повидни прилепски граѓани кои го ангажираа смелиот дабничанец Спиро Црне за да ги ликвидира насилниците. Се појави според пишувањето на Ѓорче Петров во неговите спомени и комитско движење во прилепската околија како предвестник на организираниот отпор на македонскиот народ и потраа неколку години. Благодарејќи нему беа истребени насилниците. Но турските локални власти ја открија заверата во градот. Зетот на Пере Тошев за постарата сестра Попа Врамија, како виден завереник, беше фатен во 1880 година, осуден во Солун и пратен на заточение на островот Родост, а вујкото на Пере беше идната година убиен од турците во врска со овие раздвижувања во Прилеп. Тоа беа настани кои се засекоа длабоко во свеста на младиот Пере и предизвикаа немир и омраза кон турската неправична управа. Уште како ученик во Солунската гимназија во 1882-1883 година, Пере Тошев се истакнува како бунтовник и таен организатор. Заедно со Ѓорче Петров организира ученички бунтовен кружок кој ја раководи борбата на учениците против езуитскиот режим на екзархиските гимназијални управувачи. Заради своите бунтовнички идеи и акции, Пере Тошев е исклучен од Солунската гимназија. Но тој не само што не се откажува од акциите, туку ги зацврстува и продлабочува идеите во текот на своите студии во Бугарија. Се до пролетта на 1891 година, Пере Тошев живее веќе во Софија. Тука тој е во тесни и здрави врски со студентите од македонските краишта. Тој студира литература на историско-филолошкиот факултет. Во исто време во Софискиот универзитет учат и други идни работници на револуционерната организација: Даме Груев,
Христо Поп Коцев, Петър Поп Арсов, Христо Матов. Сите тие се организирале во македонската студентска група и го издавале списанието Лоза. Гоце Делчев ја поддржувал идејната и постојаната врска со другарите на Даме Груев и Пере Тошев. Во студентските домови често се расправаат прашања од политички, обштествено-економски и револуционерен карактер. Затоа Пере Тошев, Даме Груев и други македонски студенти се затворени од бугарските власти и потоа прогонети од Софискиот универзитет. Тие се враќаат во Македонија и како учители се зафаќаат со организирањето на народот за борба против османлиското угнетување. Пере Тошев уште од првите години на македонската револуционерна организација се истакнува како еден од нејзините основоположници. Обично се мисли дека неговата политичка активност почнува со неговото поставување за наставник во Битола во 1894 година, односно со организирањето во тој град на првата јатка на тајната македонско-одринска револуционерна организација. Меѓутоа, Перевиот интерес за организирано работење во Македонија против турската власт започнало многу порано да се манифестира. Ѓорче Петров раскажува дека тој, како наставник во Скопската гимназија во 1889-1890 година, добил писмо од Пере Тошев од Солун, во кое што овој го кани да се состанат и да почнат да работат на организирање за ослободувањето на Македонија, на што Ѓорче Петров, занесен во своите научни испитувања на скопскиот терен, му одговорил негативно. И од друг извор се потврдува ова рана заинтересираност на Пере Тошев. Имено, Илија Иванов, наставник во Прилепската гимназија заедно со Пере Тошев и Даме Груев, во учебната 1892-1893 година е уште покатегоричен во однос на подцртувањето на раната активност на Пере Тошев. «Со чиста совест исповедувам», пишува Иванов, «дека Пере нееднаш ми говореше дека е дојдено времето да се работи за слободата на Македонија и дека со таа задача треба да се ангажира младото учителство». Пере настојуваше учителот да апостолува надвор од четирите ѕидишта на училиштето и да го готви народот за самостоен и слободен живот. По привршувањето на учебните испити во Скопје, каде што бил професор за време на летниот распуст во 1894 година, Пере отишол кај неговите браќа во Битола, кои биле трговци и сарафи. Во исто време, тука бил и Ѓорче Петров, најблизок и верен другар на Пере. Пере Тошев создал таен револуционерен комитет во Битола. Внатрешните дејци на средбата во Ресен еднодушно ја проценија исклучителната важност во Битола за брзото заземање на организацијата. Тие решиле да го засилат и да го закрепнат револуционерниот комитет во овој град. Во исполнувањето на оваа обшта задача, во учебната 1894 година, Пере Тошев бил назначен за наставник во неполната гимназија во Битола. Најголема просветно-воспитна и револуционерна работа развил Пере во градот Битола. Тука се појавил со своите типични карактерни црти и како наставник, и како воспитувач во интернатот во неполната гимназија, но и како виден член на револуционерната организација. Тука подготвил и челичел возрастни ученици во ослободителното дело, а на некој им давал мала должност за врска меѓу него и граѓаните и меѓу Битола и другите градови во тој округ, зашто во Битола тогаш учеле ученици од цела Западна Македонија, Костурско, Леринско, Прилепско, Ресенско и други околи. Но никој пат Пере не ги оставил учениците да ги занемаруваат занимувањата и да мислат оти можат да се извинуваат со учеството во организацијата. Сам тој бил многу редовен во предавањата и строг до суровост во надзорната работа на пансионот. Ноќно време ги обиколувал стаите и ги накажувал строго, а понекогаш со ќотек, тие ученици кои ќе ги затекнел
да му сметаат во ноќната тишина. За кратко време, Пере се искачил до највисоките врвови на организацијата и преминал во Солун, каде што бил избран за член на Централниот комитет. Во Солун Пере работел како училишен инспектор. Оваа нова служба му давала извонредни можности под формата на ревизија на градските и селските училишта во Солунскиот вилает, да доаѓа во тесни контакти со раководителите на селските комитети, кои биле воглавно во рацете на учителите. До тогашните постигнати резултати во Битолскиот округ, во омасовувањето на организацијата и нејзиното тактичко раководење, без поголеми потреси, му давале морално право да го добие врвното место во организацијата, т.е. да стане член на нејзиниот централен комитет. Перетошев не само што вршел ревизија на комитетите во обширниот Солунски вилает, туку и формирал нови такви каде што се уште не стигнала организацијата да оформи. Воденскиот и Гевгелискиот раководител говорат за една подолга таква ревизорско-организаторска турнеја на Пере Тошев во 1898 година, особено Гевгелискиот раководител Аргир Манасиев, тврдејќи дека тоа била прва обиколка на Гевгелиско и Ениџе Вардарско на член на Централниот комитет. Пере Тошев добил задача да ја ограничи претераната бујност на ученичките кружоци во Солунската гимназија и заедно со видниот член на организацијата Попстамат, истата задача ја извршил со успех. Меѓутоа, крупната солунска афера од месец јануари 1901 година, во која покрај околу 300 уапсени членови на организацијата, бил провален и затворен целиот состав на Централниот комитет и ја прекратила успешната дејност на Пере Тошев. Обвинет на специјалниот турски суд во Солун, како еден од највисоките раководители на Централниот комитет, дека одржувал писмени врски со војводите на организацијските чети, дека ги чувал во себе клучот за шифрите за кореспондирање со окружните комитети, дека изработил еден дел од новиот правилник за четите и дека праќал тајни дописки од Солун до весникот Реформи во Софија. Пере категорички ги одбил сите наводи на изследникот, иако кој бил осуден на 101 година робија, протестирал со жалба пред касациониот суд. Неговото цврсто држање пред непријателскиот суд и непризнавање на ниедно од горе наведените обвиненија, уште повеќе го подигнале неговиот авторитет. Предпочитам да ме раскине лав, отколку да ме варди лисица. 18 месеци проведени во најтешките турски затвори, кои во прилична мера го упропастиле Перелото здравје, не успеале да го скршат неговиот револуционерен дух и волја за понатамошна работа. Во 1902 година, кога султанот, под притисок на големите сили, дал амнестија на сите политички затвореници, го ослободил и Пере Тошев од затворот и тој се вратил. По ослободувањето од малоазискиот затвор Подрумкале, Пере Тошев пак активно се вклучува во македонското национално ослободително револуционерно движење. Како многу водачи на Тморо, Пере Тошев не бил согласен ниту за изведување на солунските атентати, ниту за кревање на востанието во 1903 година. Но сепак, тој учествуваше во Илинденското востание. Водачи на востанието во Прилепската околија биле Пере Тошев, кој пристигнал во околијата во предвечеријето на востанието со мал број пушки и Петре Ацев. За ова време Ѓорче Петров во своите спомени пишува: «Јас продолжував со четата заедно со Пере Тошев и Петре Ацев да одиме по селата. Јако противен за подигање на востанието, Пере сепак зеде активно учество во Илинденското востание и застана на чело во Мариовскиот реон. Но да се вратиме на периодот пред востанието, кога Пере Тошев активно контактирал со Ѓорче Петров и Гоце Делчев, и исто како и тие се просветил на идејата за предвремено востание. Имено, откако не можел слободно да се движи и дејствува во Битола и Прилеп,
Пере Тошев по покана на Ѓорче Петров и Гоце Делчев од Софија се упатил таму, каде и неговите другари од подрум Кале Христо Татарчев и Христо Матов се јавиле во улога на полномошници на Централниот комитет. Пеју Јаворов тврди дека и Пере Тошев имал такво писмо за полномошник на ЦК во Софија, но го уништил, не согласувајќи се да работи заедно со Христо Татарчев и Христо Матов, од кои го делеле доста разлики од личен и идејно-тактички карактер. Прекршувајќи ја до тогаш пременуваната тактика на задграничните представници на затвореност, т.е. немешање во внатрешните работи на Бугарија, и невовлекувањето по политички прашања од дипломатски карактер на општење со бугарската влада, ниту со нејзиниот кнез, Матов и Татарчев почнале да се пројавуваат како обични политиканти и опортунисти, што со никако не можел да се согласи Пере Тошев и неговите другари, Ѓорче Петров и Гоце Делчев. При крајот на 1902 година и почетокот на 1903 година веќе дошло до потполно разидување на Тошев со нив по прашањето на донесеното решение на Солунскиот конгрес за кревање на востание во Македонија. Служејќи се со тактиката на резервираност и под изговор дека е нов и дојден од затвор, дека не е доволно осветлен за вистинската положба овде и внатре, а со интимната мисла против донесеното решение за кревање на востание, Пере Тошев решил повторно да се врати нелегално во Македонија, како што пред него тоа го стори и Гоце Делчев. Надевајќи се дека самиот терен ќе му возможи поправилно да се ориентира во денесувањето суд по ова крупно прашање. За жал, кога Пере со своите другари пристигнал во Прилеп, туку што беше завршил Смилевскиот окружен конгрес со своите заседанија и го санкционирал Солунското решение за кревање во станије. Покрај донесеното решение за неодложно кревање на во станије истата година, Смилевскиот конгрес во отсуство го беше избрал Пере дури за член на главниот штаб за Битолскиот округ. Движењето со членовите на главниот штаб по селата Демирхисарско и Ресенско непосредно пред во станијето, како да го убедиле Пере во недоволната вооружена подготвеност на масите за востание и во слабата екипираност со војнички оспособен раколоден кадар. Појдувајќи од овие основни и други факти, Пере настојувал пред членовите на главниот штаб, кога овие го покренале прашањето за фиксирање на точниот датум за кревање на востанието, тоа да се помести за подоцнежен период и доаѓајќи во остар конфликт со Даме, дали по ова, дали по други прашања, го напуштил штабот и заминал за Прилепско. Неподготвеноста на Прилепската околија со оружје и војни кадри уште повеќе ја зацврстиле во Пере недовербата во среќниот исход на востанието и неговата ненавременост. Во Рајавовец, каде се беше прибрал во чатата на околискиот војвода Петар Ацев, на 2-3 дена пред востанието, членот на комитетот му ја пренел писмената директива од штабот за кревање на востанието на Илинден. Тогаш Пере ја искажал во иронична форма својата скепса во исходот на востанието со турските зборови. Востание Јапанџанс, односно Бостан ке правите. Пере Тошев сепак зел учество со пушка во рака во малкуте оружени акции на Прилепската чета во времето на Илинденското востание. Само заради тоа да не го повреди единството на акциите, што го наложувала моменталната ситуација и одлуката на главниот штаб на Битолскиот округ, и што како и Ѓорче Петров не сакал во овој судбоносен настан да се дели од својот народ, на кого целиот живот беше му го посветил. Пет века татковината ни јачи под ударите на непријателскиот јатаган. Пет века нашиот мил народ знае само долги ноки, долги и црни. И тие, кои дојдоја со јатаганот историја од денот нојки, сега ни судат. Пере Тошев, како и Ѓорче Петров, Даме Груев и другите, по востанието останале меѓу народот да му помагаат за да ги преброди сите тешкоти и да ја заздрават или обноват револуционарната мрежа и власт на движењето. Пере Тошев присуствуваше и на Прилепскиот конгрес
кој беше одржан во селата Прилепски во крајот на мај 1904 година. Првата и најважна работа беше да се констатира дека има потреба од реорганизација во самата организација. На ова нешто Даме Груев се спротистави, но мнозинството се изјаснило за реорганизација и во таа смисла се разгледале проектите на Пере Тошев и Даме Груев. Основната карактеристика на Перевиот проект Правилник беше изборноста на сите форуми и широка демократичност. Што содржал тој проект Правилник? Тој предвидува избор на сите управни тела во организацијата, од обичниот десетник до највисокиот член на Централниот комитет. А некако до тогаш, тие тела да ги поставуваат или повисоките тела да ги назначуваат пониските тела. И второ, тој ги ограничува и строго ги определува правата на управните тела, а особено на Централниот комитет, кога без да ја сопира само иницијативата, го гарантира меѓусебниот надзор и учество на поширок круг организационни работници во решенијата на собствените тела, а некако порано, двајца-тројца да решаваат и да се налагаат по прашања што не секогаш ги познаваат и нередко против потребите и повелбата на времето. Ваквиот застапуван став на Конгресот и е применет во проект Правилникот го легитимира Пере Тошев како вистински револуционер, демократ и смел борец против конзервативниот централизам, забарикадиран дури во лицето на некогашниот основоположник на организацијата. Ваквиот став на Пере Тошев истовремено го представува како убеден демократ и револуционер кој полага големи грижи за чистотата и самостојноста на внатрешната револуционерна организација со цел во новите услови да ја водат домородни сили без пречки. Подоцна, Пере бил учесник и на Рилскиот конгрес од 1905 година и таму бил избран повторно за член на Централниот комитет на организацијата. Душа на Рилскиот конгрес од месец октомври 1905 година, кој се одржал во Рилскиот манастир и траел цел месец, беше Ѓорче Петров, кој действуваше со Пере Тошев и Јане Сандански, како и сите прогресивни револуционери. Воопшто земено, конгресот представуваше еден од најкрупните настани во историјата на организацијата. Во својство на член на новиот централен комитет, Пере Тошев се движел повеќето во реоните на Серскиот округ, често пати со четата на Јане Сандански. Забележано е неговото учество на конгресот на Серскиот округ во месец јули 1906 година. Потоа на едно советување на серските раководители во Софија и есента истата година. Таму, разложката околија од Серскиот округ го беше избрала Пере и за свој делегат на Вториот Обшт Рилски конгрес зимата 1907 година, кој поради еден инцидент не се одржал. Меѓутоа, новонастанатата ситуација на поларизација во редовите на организацијата и засилените притисоци на странските вооружени пропаганди од надвор ја комплицирале работата на Централниот комитет. Покрај засилените удари на вооружените пропагандичети на трите соседни монархии врз заслабената организација, најголемите шкоти почнале да ја прават неоварховистите внатре во самата организација. Во декември 1907 година Пере Тошев бил уапсен од бугарските полициски власти и зверски малтретиран. Потоа повторно бил ослободен. За тие судири сведочи единственото пронајдено писмо во факсимил од Пере, испратено до неговиот пријател Ташко. 10 дена ме држеа затворен. Ме испитаа и бев ослободен од следникот и јавниот обвинител. Но градоначалникот ме стави под строг полициски надзор. Три пати на ден да се јавувам. По три дена пак ме затворија и останав да лежам. На десеттиот ден, нојкта, јавниот обвинител го посети затворот и кога ме најде таму,
Го искажа своето чудење дека не сум ослободен, но вети дека ќе го разгледа моето прашање. На другиот ден, бев повикан кај следникот и ослободен од јавниот обвинител без секаков распит. После 24 часа, пак ме затворија и ми соопштија дека ќе ме интернираат, но да си одберам некој град покрај Дунав. Откако им побарав да ми ја отворат границата за Македонија, ме ослободија. Прокламираните уставни слободи од месец јули 1908 година во Турција го привлекле и Перетошев заедно со маса други негови приврзаници во центорот на тогашните настани во Македонија Солун. Како револуционер, демократ, тој не само што ги прифатил уставните реформи на младотурците, туку се обидел и практично да ги исползува. Пред се, продолжувајќи да се движи во средината на серските револуционерни окрузи, Пере почнал да соработува и во нивниот весник, од чија што трибина се пропагирало неохотното единство на сите демократски сили на македонскиот народ околу ВМРО. Заземајќи ја повторно својата стара легална професија на училишен инспектор во Солун, Пере се фрли со сите своји сили за уште поголемо подобрување на културно-просветното ниво на народот. Во учебната 1910 година, Пере бил назначен за училишен инспектор на екзархиските училишта во Солунскиот вилает. Неговиот карактер на создавач и водач на Тморо беа му создале име и на секаде бил пречекуван и испраќан со почит и голема доверба. Наставниците, училишните воспитувачи во целиот вилает беспрекорно го исполнувале неговиот обид за училишно и народно дело. Но жртва на екзархиските проскрипции станал и Пере Тошев. Со цел да го отстранат од Македонија, екзархијата го преместила за секретар на редакцијата на весникот Вести во Цариград, а на негово место го назначила извесен Симеонов, редактор на проекзархиското солунско списание Искра. Но Пере Тошев останал доследен на самиот себе си. Тој ја одбил новата должност и заминал во Бугарија на лекување. И Васил Думев пишува дека во 1912 година Пере бил испратен од инспекторската должност и назначен за секретар на редакцијата на Цариградскиот весник, но службата му била ограничена и непогодна. Тој откажал да оди и да ја земе таа за него понижувачка служба и заминал за Бугарија, пак со цел да го подобри нарушеното здравје. Тој беше верен и чесен човек, немаше пари да се лекува и со што да се храни. Пријателите и неговите другари му платиле на доктор Сарафов во неговата болница да се лекува Пере Тошев. Меѓутоа, и во болницата не можел да се успокои неговиот немирен дух, особено кога дочул за новите планови на балканските монархии околу преговорите за поделбата на Македонија на спорни и неспорни зони. Тој мавнал со раката на секакво престојување во болницата и решил по секоја цена да се врати во Македонија, па дури и коските да ги остави во неа. За мене нема поголема среќа од тоа да си ги оставам коските во родната земја. За да ја напушти Софија и Бугарија, кај Пере повлијаеле и политичките судири со бугарската власт. Поради своите разбирања и ставови тој често се судрувал со неа. Затворен бил и во 1912 година пред идењето во Македонија, а по извесно време бил пуштен. Малтретирањата, апсењата и сослушувањата ја влошувале неговата здравствена положба и го забрзале решението да си дојди во Македонија. Впрочем, постоеле повеќе видови причини за враќањето на Пере во Македонија. Политички, здравствени, материјални и психолошки, покрај тоа неговата девиза била «Во татковината или што поблиску до неа». Од друга страна, и не бил голем приврзаник членовите на ВМРО да одат многу во Бугарија без да имаат комитетски работи, вели Велко Думев, а тој одел или на лекување, или на советување по линија на организацијата.
Одлуката за враќање Пере Тошев ја донесол. Се снабдил со пашапорт на туѓо име и го визирал во турската дипломатска служба во Софија. Не може со сигурност да се утврди на чие име гласел пашапортот со кој патувал Пере. Останува во понатамошното проучување на тоа прашање и тоа да го утврдат историчарите. Од досега публикуваниот материјал и устни раскажувања може да се заклучи дека турците знаеле уште во Софија за вистинскиот човек на кој му припаѓал пашапортот. Предавството било извршено уште таму, во Софија. Кога му бил издаден пашапортот, едниот крај од последниот лист бил нагорен, вели Велко Думев. Пашапортот беше обгорен, со што сигналот за убиството беше даден. На железничката станица дошле да го испратат неговите пријатели и разгледувајќи го пасошот, визиран во турската амбасада, забележале, иако под туѓо име, дека е нагорен со цигара на едниот крај. Сега тие уште понастојчиво го молеле другарот да го одложи патувањето, додека разберат за загадката на тој сигнал. Но не се согласил Пере и тргнува за Македонија. Убедувањата и предупредувањата на пријателите не помогнале да го одвратат Перета од замислата да си дојди во Македонија, макар да се работи и за најстрашното. Тој тргнал со воз преку Пирот, Ниш, Лесковац, Скопје, Велес и на 4 мај 1912 година слегол на железничката станица во Градско. Со себе Пере носел еден куфер, немногу голем, во кој имало лични предмети и книги. Штом слегол од возот, веднаш се упатил кај својот добар другар и пријател Спиро Кондов од Прилеп, кој работел во железничката станица како представник на трговците од Прилеп, примајќи стока која идела од Солун. Пере брзал, настојувал веднаш да го продолжи патот. Настојувањето, канењето, предупредувањето на Спиро да остане и другиот ден да го продолжи патувањето, не помогнале. Останувајќи на своето решение, Пере тргнал од Градско кон Фариш во попладневните часови, придружуван од еден кираџија. Во софискиот весник Глас се вели дека кираџијата што го придружувал Пере се викал Иван Тевов, родум од село Мрзен. Намерата на Пере му била да оди на својот имот во селото Фариш. Пере Тошев бил следен од српско-турската граница до Градско и до Дреновската клисура. Од границата до Прешево го следел турски полициски службеник кој вршел контрола на документите кај патниците. Откако установил при прегледот дека е тој Пере, раниот човек, му одредил двајца цивили преоблечени турски джандари да го следат понатаму. Тие патувале заедно со Пере. Во тоа време, Аберот во Дреново во джандармериската станица и на други места бил испратен. Тие двајцата, а подоцна придружувајќи им се уште еден джандар, ги следеле Пере и неговиот сопатник од Градско до местото на убиството, односно тие биле што го фатиле и убиле. Турските чети имале поставено заседа во Дреновската клисура, наменета за Пере Тошев. Прво се дава сигнал со еден истрел, а потоа со уште неколку истрели тешко се ранети Пере Тошев и неговиот сопатник. Во Дреновската клисура силен огин ги опсипа него и кираџијата, вели Светозар Тошев. На 4 мај 1912 година, на пат за Македонија и Прилеп, Пере беше пречекан и убиен од заседа близу до родниот град. На 21 април по стар стил на календарот, Пере падна во заседа од нарочно поставени турци во Дреновската клисура пред да стигне во својот шифлик Житолуб. Ова биле насловите што следниот ден можеле да се прочитаат во весниците. Според искажувањата може да се заклучи дека патувањето на Пере на турците им било познато, дека го следеле и имале поставено заседа специјално за него. Според раскажувањето на Каме Јованов, турците имале поставено заседа уште на 3 места, и тоа во Извор Велешко, Подлес Велешко и Мрзен Оревоец Кабадаречко.
Веројатно се очекувало Пере да слези од возот и во Велес и оттаму да го продолжи патот кон Фариш или Прилеп. Откако биле ранети, Пере и неговиот сопадног биле фатени и внесени во воденицата во непосредна близина на клисурата, каде работел како воденичар еден турчин од Дреново. Во воденицата Пере бил садистички мачен, тепан и боден со ножеви, додека не умрел. Еве во врска со тоа какви искажувања имало. Турците го фаќаат и го носат во воденицата. Таму во малата собичка ги мачат, бодат со ножеви, им сечат меса и ги доубиваат на најзверски начин. После тоа ги закопале сосема плитко. Анастас Лозанчев во неговите спомени пишува дека Пере беше сечен на парчиња по наредба на Младотурскиот комитет. Весникот Глас по тој повод пишува: после тоа, се мисли после ранувањето, двајцата биле дигнати и однесени во воденицата. На Тошев му биле врзани рацете одзади со собствениот појас. Месата на левата рака на кираджијата му биле пресечени, а исто така и 2-3 прсти. Телото му било продупчено со 15 куршуми, а Тошев бил ранет со еден куршум во слабините и потоа зверски мачен. Пере не проговорил ниту збор, иако примачењето бил предизвикуван да зборува. И овде, во тие предсмртни моменти, се покажал тврд како камен, нем како свинга, како што вели Анастас Лозанчев во неговите спомени. Веста за трагичната смрт на апостолот на македонското ослободително дело брзо се разнела низ Прилепско-Тиквешкиот крај и низ цела Македонија. Уште истиот ден, во градско за убиството јавиле турци од Сирково, а во Прилеп се разбрало следниот ден. Жалоста се чувствувала кај сите луѓе. По неколку дена од смртта на Пере Тошев, на 6 мај, Ѓурѓовден имало голем собир панаѓур во Кавадарци. Луѓето со жалење за загубата, огорченост и омраза кон младотурскиот режим, нашироко зборуваа за убиството и маченичката смрт на Пере, раскажува Каме Јованов. Како почит и знак на жалост кон скапата жртва од една и протест поради злоделото на младотурскиот режим, од друга страна, училиштата во Прилеп објавија еднодневна жалост, пуштајќи ги учениците да си одат дома, се сеќава Милан Јосков. Дека била замешена во убиството на Пере Тошев турската власт, потврдува и фактот дека кога дошле роднините на Пере, Спиро и Коца Тошеви, Фана и Паца, го откопале мртвото тело со намера да го погребат во Прилеп и уште не тргнати биле спречени од вооружени турски низами од страна на селото Дреново. Погребот во Прилеп бил забранет. Најверојатно тоа е сторено плашејќи се од народното незадоволство и протести кои би ги предизвикал погребот во прилепските гробишта. Тогаш роднините на Пере во присуство на вооружени турци го погребале во црковниот двор во селото Фариш. Така, на 47 години, од кои 25 ги посветил на македонската револуција, загина овој голем македонски син, кој служеше за пример со својата скромност, принципиелност и преданост на делото на сите македонци, кои беа ставени во служба на својата татковина. Загина човекот кој од своите современици беше наречен совеста на ВМРО. Загина револуционерот, другарот и соборецот на Даме, Ѓорче и Гоце, кој често зборувал дека нема ништо посвето од смртта за својот роден крај, а еден ден дека слободата и без нас ќе изгрее, зашто ја сака целиот народ. 100 години за вас, турски поробувачи, а само едната за нас. Овој свет е како една скала. Едни слегуваат, други се качуваат. Колку и голем да е некој, по него останува само еден камен знак. Оваа земја е робска земја. Или ќе ја ослободиме, или ќе изумреме. Скромноста беше и си остана најголемиот украс на неговиот карактер. Одбивајќи да говори за својот животен пат,
и заслужени дела и не оставајќи скоро никакви писмени траги за тоа, Перетошев несомнено е една од најнепрочуените крупни фигури на македонското национално револуционерно движење и личност што долго време и натаму ќе го привлекува вниманието на македонскиот историчар. Кусите спомени на неговите современици се стремат да ја дополнат представата за неговата апостолска работа. Перетошев е светла личност во македонско одринското ослободително движење. Тој е даровит организатор што умешно ја сокрива својата конспиративна дејност. Идеалист и мечтател, малку затворен во себе си, повеќе чесен, скромен и совесен. Како чист заљубеник на делото, на којему се посветува без остаток. Тоја спечалува љубовта на луѓето пред кои агитира. Со совест и душа, тој ги решава сите недоразбирања што изникнуваат во организацијата. Влюбен е во делото на фанатизмот и за него го даде својот живот. Загина близу до својот роден град, а погребан беше во црковниот гроб на селото Фариш, каде остана се до септември 1994 година. На 18 септември 1994 година, 82 години по смртта на Перетошев, на иницијатива на тогашното Обштинско собрание, локалната самоуправа и извршниот совет на Обштина Прилеп, откопани се коските на Перетошев од неговиот гроб во Фариш, со цел да бидат погребани во неговиот роден град во Прилеп. Во присуство на представници на локалната самоуправа и бројни граѓани, со сите црковни и верски почести, коските се ставени во саркофаг и пренесени во Прилеп, во храмот на Свети Благовештение, каде е извршена панихида и е дадена достојна почит на херојот. Саркофагот останува во црквата следните два дена, се до утрото на 21 септември на празникот Мала Богородица, кога во Прилеп чиноначелствуваше митрополитот преспанско-пелагониски и администратор австралиско-новозеландски господин Петар во сослужение со свештеници од Прилепската епархија. Со света архиерејска литургија и панихида, погребани се коските на Перетошев во гробот на дворот на црквата Свети Благовештение. Така, по 82 години од смртта, се оствари Перевата последна желба да биде погребан во својот роден град. Од тогаш, секоја година, на 4 мај, денот на убиството на Перетошев, неговите поколенија, неговите следбеници и жителите на градот во кој се родил и пораснал, му оддаваат достојна почит масовно посетувајќи го неговиот гроб. Денес, 91 година по неговата смрт, како дел од неговиот сон за самостојна и слободна Македонија е остварен, но исто време, во услови кога таа слобода е загрозена, уште еднаш неговите поколенија му изразуваат вечна благодарност за неговиот придонес и почит кон неговото дело, советување дека ќе ја чуваат и бранат Македонија.